За 10 проценти се намалува цената на свинското месо. Килограм жива мера ќе се продава од 90 до 95 денари. Следејќи ги економските законитости и почитувајќи ја пазарната економија, одлучивме да ја намалиме цената на свинското месо, за да биде нашето месо конкурентно не само со квалитетот, туку и со цени, вели Ефтим Шаклев од Здружението на одгледувачи и производители на свинско месо. Реков дека моменталната цена на жива мера ќе се движи од 90 до 95 денари, во зависност какви односи има меѓу производителите, меѓу нас фармерите и потрошувачите, во зависност од големината на порачките, во зависност од начинот на плаќањето и во времетраењето на самата соработка. Не може, на пример, иста цена да имаат една порачка од 100 или 200 свињи и ако некој купи една или две свињи. Домашните производители сметаат дека со пониските цени ќе работат до границата на рентабилност, со најава за минимално покачување на цените за претстојните празници. Сѐ уште ќе се движиме во границите на рентабилност, меѓутоа ова е, да речеме, скоро долна граница на рентабилноста, меѓутоа се надеваме дека ова ќе се задржи и ние се надеваме дека до Нова година или до Божиќните празници ќе има едно извесно мало покачување, не големо, него мало покачување на свинското месо, за да може да ги покриеме загубите што ги правевме 9 месеци. Членовите на Здружението на одгледувачи и производители на свинско месо ќе имаат слобода при формирањето на цените во зависност од времетраењето на соработката и големината на порачката, потенцира Шаклев, со цел да ги задоволиме потребите на пазарот со македонско свежо месо, а кај директните потрошувачи ќе делуваме на начин со подобрување на стандардот, велат од Здружението.